Ако до пред неколку години вежбите како йога, фитнес, аеробик, пилатес беа привилегија или пракса само на елитната категорија на граѓани, сега се речи си во тренд или мода. Салите за вежбање во Виница се презафатени. Женската популација со се поголем интерес за така наречени кардиотренинзи кои за прв пат во Виница ги воведе Благој Ристовски, наставник по физичка култура. Моментално вежбаме две програми, вежбаме кардио вежби, претежно за оние кои што имат проблеми со вишок килограми и пилатес група. Вежбаме вежби, претежно вежби за тонирање или правилно дишење, вежби за грб, корекција на некои деформитети. За кардио вежбите не треба, значи сите вежбаме заедно и почетници, оние кои доваѓаат повеќе време, значи со тек на време, оние кои што има помалку кондиција, се уклопува лесно со другите. Иако јавно пред камерите никој не сака да зборува за потребата од телесна кондиција, сепак научните сознанија докажале дека вежбите, посебно кардиотренингот, не носи само квалитетна форма на телото, туку има и ред други благодети кои го подобруваат здравјето и секако го продолжуваат векот на живење, но и тука има правила кои треба да се почитуваат. Пред се треба да се внимава на исхраната, таа е 70%, можем да кажем дека тренингот е 30%. Пилатесот подразбира вежби, како што реков, за тонирање. Овде не правиме толку, не е темпото толку интензивно, значи внимавање на дишењето, значи вежбите се изведуваат со правилно дишење, концентрација. Вежбаме со топки, пилатес топки, со текчиња и пилатес ленти. Групата пилатес број од 10 до 15 члена. На вежби кај Благој доаѓаат од 15 до 40 години жени, различни возрасти во иста група, но покрај жените, вежбите се почесто стануваат обсесија и на мажите. Значи се вежба по програма, секој ден е различен тренинг, значи не е досадно и на секој 2 до 3 месеца ги менеме вежбите, значи нови програми, нови методи. Имаме машка група, број од 10 членови. Како и да е, сето погоре кажано може да генерира само уште една констатација, дека сме голем чекор напред во градењето здрави и квалитетни навики на живење, нешто што западните земји го практикуваат многу поотдамна.